акција. Смеа! Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Добро беше. Учителот вика дека не се вика вика, дека вика се вика вели. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Тинтири, минтири шоу! Ало? Ало? Кој е? Абе, ние сме. Сега излеговме од автобусот и сме на една улица, да поминеме? Кај треба да одат? Да ја поминат улицата. А, да. Да, да ја поминат улицата. Поминете улицата. А, добро, добро. Ајде. Чао. Добро, добро. Ајде, чао. Рекоа да поминеме улицата и пак ќе не кажуваат. Добро. Ја поминавме улицата, еве ми сега што ги кажа. Ајде. Ало. Ало? А кој е? Ние сме. Еве ја поминавме улицата. Сега каде да одиме? А сега кај треба да одат? Нека продолжат право и нека свртат десно. Продолжете право и свртете десно. Добро, добро. Ајде, доаѓаме. Што рекоа? Па, да одиме право, па десно, па мислам дека овде треба да свртиме десно, не сум сигурна. Ајде, ајде, дојди. Кај сме, бе? Чекај, не знам, да им се јавам. Ајде. Ало? Кај рампата сме, тука треба? Има еден семафор. Кај рампа? Кај рампа се. Нека продолжат право. Да, да, продолжете право. Добро. Сега ќе мислам дека сме тука негде. Ајде сега, ќе дојдеме. Што рекоа? Ми рекоа да продолжиме право. Ајде. Малку ми е непознат патот. И мен. Леле, значи, каде е веќе ова, пола час одиме? Ајде, јави им се веќе, не знам. Ало? Ало? Сега одиме на една патека покрај една жива ограда и има едни елки и едни високи згради. Каде треба да одиме? Кај живата ограда се. Тука нека свртат десно. Што? Тука свртете десно. Добро, ајде, ајде. Ајде, ќе се видиме, чао. Ми рекоа тука десно да свртиме. Ајде, десно да свртиме. Ајде. Тука. Оф, оф. Све. Кај не изнатика? Ау, овде се заплеткав многу. Значи, не можам веќе. Ајде, јави им се. Ало? Овде негде сме. Тука кај едни згради така високи, околу 12 ката. Кај да одиме сега? А кај сега да одат? Лево па право. Сега лево па право. Лево па право. Добро. Ајде. Ќе се видиме. Добро. Што рекоа? Треба лево па право, не знам. Ајде, веќе мене ме збунија. Значи, кај сме више, не знам, се изгубивме овде. Стварно. Кај живее ова? Е, пола сат одиме од автобуската. Ајде, еве, јави се. Ало? Ало? Ние сега стигнавме тука кај едни лулешки. Каде треба да одиме? Кај лулашките се. Сега кај? Нека поминат и нека се качат по скаличките. Лево со скаличките. Поминете ги ловашките и на скаличките лево, качете се горе. Има ли уште многу? И нема уште многу, ајде, блиску сте веќе. Добро, ајде. Ајде, чао. Кажаа да ги поминеме лилјашките и да се качиме на скаличките лево. Ајде веќе, аман. Па сега. Овие се, изгледа. Па нема други. Нема други. Ајде. Значи, каде сме веќе? Не можам, пола сат одиме во непознат правец, дај да им се јавам веќе. Ало? Каде треба да одиме? Овде стоиме насред улашки, нема никаде излез. Каде да одиме веќе? Кои сте вие? Како кој е? Ние сме Лара и Лука. Јас не ве познавам вас. Ама, ова е погрешен број. Ау, извинете, грешка е. Добро, чао. Кој беше? Не знам, некој Лара и Лука. Ти ги знаеш? Не. А што сакаа? Па не знам, изгледа се зезаа. Леле, грешка. И сега кај сме ние? Не знам како ќе се вратиме. А ние со кого сме зборувале? Па не знам, некако сум свртела погрешен број, не знам. Сега се изгубивме овде. Ајде, јас ќе се јавам на мајка ми да дојде да не земе. Чекај, јас ќе се јавам, ајде. Ало, мамо. Некаде сме изгубени. Тинтири Минтири Шоу. Цунами може да патува со брзина на авион. Брат, да има толкава брзина. Воу. Целакант е најстариот жив животински вид. Сала, што? Што е тоа? Каков животински вид? И колку е стар? Најсмртоносното животно е една отровна медуза која живее во Австралија. Таа може да убие 60 луѓе одеднаш. Јас воопшто не би сакал да ја допрам таа медуза, никако, никако не. Волците слушаат 20 пати подобро од луѓето. О, како би сакал и јас така да можам да слушам. Тоа би било многу добро. Тинтири Минтири Шоу. Е, здраво, Аце. Што правиш? Ништо, гледаш, си цртам. Што е тоа? А, подарок. Подарок? За мене? А, не е за тебе, за Ана е. За Ана? Зошто? Па денеска ја е роден ден. Кај знаеш дека ја е роден ден? Видов на Фејсбук. На Фејсбук? Ама нешто си помешал. Денес не е роден ден на Ана, туку е на Ана Стефановска. Ајде, па сега? Епа, што имаш таму? Книга и чоколада. Епа, ајде да го изедеме чоколадата. Добро, ајде. Не? Таму. Кај го купи чоколадово? Од една продавничка. Многу сакам чоколадово. И јас исто. Аце, знаеш што? Аце, сега слушнав, денес и било на Ана роден ден. Во право си бил. Ти кажав, значи, ајде сега што ќе ѝ дадам за роден ден? Што имаш тука? Па книга, не можам само книга да ѝ дадам. Епа. А, еве, иде! Земи ја книгата. Ништо не ѝ давам. Ова за мене? Да, земи го, за тебе нека биде. Гледаш, за мене бил подарокот. Ти кажав јас. Избриши си го чоколадото. Тинтири Минтири Шоу. Сите видови октоподи се отровни, но само еден вид е опасен за човекот. Е, како тоа сите се отровни? Тоа мене не ми се допаѓа. Замислете, лемурите имаат слични нокти како и луѓето. А дали користат грицкалка за да си ги сечат или не? За разлика од пчелите, кои не буцкаат само еднаш и умираат, осите можат да не буцнат повеќе пати. Затоа треба да ги сакаме пчелите, а да не ги сакаме осите. Замислете, во Индија има милион милионери. Уху, колку пари имаат тие вкупно заедно? Тинтири Минтири Шоу. Стиви, може гумичка? Не. Зошто? Ти не си во нашиот тим. Не знам, Матеја, може една гумичка? Не. Не. Зошто? Дека не си во нашиот тим. Е, па кој е во тимот, Мате? Па ние три сме. И не примаме други. Уф, добро. Уф, ми се скрши моливот. Претпоставувам, Стефи, нема да ми дадеш острилка. Погоди. Само тие што се во тимот си делат работи. Стефи, може острилка? Повели! Благодарам. Вечер во 6 одиме во кино? Да, се чекаме пред кино, така? Претпоставувам, јас не сум повикана. Браво што погоди. Што направи Стефи, ќе почне филмот. Да, навистина останавме надвор. Е, не иде. Тажна вест. Што? Што? Нема билети. Леле, толку сакав да го гледам филмот. Ама ете, ги купиле уште од сабајле сите карти и за нас не оставиле. Тоа дека е многу интересен филмот. Среќна вест. Што? Имам билети. Еј, кај ги најде? Сабајле дојдов и купив. Знаев дека ќе биде гужва попладне. Еј, баш ти срце. Од сега си во нашиот тим. Може? Да, да. Секако. Ајде, одиме. Тинтери Минтери Шоу. Дали го знаете најниското место на планетата Земја? Па, јас лично не го знам. А знаете? Да. Е, сега ќе ви кажам. Тоа е Мртвото море. А, како е тоа Мртво море? Зашто не е живо? Америка и Русија се оддалечени само 3,8 километри. А, кај Алјаска таму негде, блиску, да. Дали сте знаеле дека белиот носорог всушност е сив? Е, зошто тогаш го викаат бел носорог? Зашто не го викаат сив? Носорозите можат да тежат Колку можат? 1 тон. Ау, тоа е многу тежина, тоа се 1000 килограми. Тинтери Минтери Шоу. Здраво, дечки. Здраво. Тебе те чекав, ма. За роденденот бев да купам подарок. Не, прво ќе напишеме домашно, па после ќе одиме на роденденот. Добро, супер идеја. А што имаме за домашно? Требаше да направиме песна за Велигден. О, да, требаше тоа да го напишеме. Ајде. Ајде. Како да почнам, како да почнам? Имам идеја. Е, Клара, скинато ти е чорапчето. Леле. Не. Лошо сте виделе. Не, видов. Клара, дај да видам. Не бе, остајте ме, ништо не ми е. Клара има скинат чорап, Клара има скинат чорап. И сега како ќе идеш ти на роденден со таков чорап? Како можеше така да излезеш со скинат чорап? Е, теде не сум видела, сум излегла со скинат чорап. И сега што? Голема работа. Е, Јана, ти се одврдала патиката. Упс! Нешто се скина. Дојде Хеланги се скина. Леле, и леле, што ќе правам вака сега? Зар не ти е срам така да одиш на роденден? Срамота, срамота. И не е воопшто срамота, се случува. Ајде стани, Јана, ќе ти го дадам мојот дуксер. И онака ти одговара. Е, види, баш супер, ништо не ми се гледа. Се приметува нешто? Не, ништо не ти се приметува. Е, па добро, одиме на роденден. Ајде. Буквално. Чекајте. Тинтери Минтери Шоу! Иранците се обиделе да постават светски рекорд во правење најголем сендвич, но им пропаднал планот, бидејќи почнале да го јадат пред да го измерат. По се изгледа им се јадело многу, а? Дали сте знаеле дека морските лавови се многу музикални? Тие се единствените животни кои можат да плескаат во ритам. Епа, ајде да ги поканиме на некој концерт. Едно 10-годишно дете за време од 12 минути меморизирало 225 случајни предмети. Ија, колку кул! И јас сакам така. Порано луѓето си чистеле школките и во нив си чувале храна. Исто како денес во тенџере што си чуваат. Па, школка и тенџере не е баш исто, а? Тинтери Минтери Шоу! Марио, кој ти е најдобар другар? Па ти си ми, со тебе највеќе се дружам. И ти си ми мене најдобар другар. Имам една тајна да ти кажам. Ајде, кажи. Ќе ти ја кажам оваа тајна, ама не може, значи не смееш на никој да кажеш, ни на Господ. Значи не смееш на никој да кажеш, ветуваш? Не кажувам бе, мене издајца ли ме мислиш, не? Дедо ми бил во Америка и работел таму, нели? И после тука се преселил и бил многу богат. И мене ми го оставил богатството. Тебе ти го оставил? Да. А како? Ти го оставил негде или Да. го закопал? Што? Кај? Тука во дворот. Во дворот? Да не ти се верува, го закопал тука во училиште, во школскиот двор, да не ти се верува. Тука во двор? Да. Кај точно двор? Знаеш ова тука дрвото што е искривено малце, старо едно дрво? Да, да. Е, па тука во корен, тука кај корените е закопано. Ама те молам на никој да не кажуваш. Не, не, нема да кажам. Ветуваш? Да, ветувам. Не се секирај, али како му текнало двор? Не знам. Јас се чудев. Ај си бе, Марија, бе. Кој не сме се виделе? Да. Што има ново? Но, ништо нема. Кај тебе? Има големи новости. Значи, Петар ми кажа дека у дворов, буквално тука, кај дрвото, од дедо му имало закопано некоја си богатство од Америка. Што збориш, бе? Вистина? Да, стварно богатство има закопано. Дедо му? Тој да не те зафркава нешто. Абе не, знаеш колку беше сериозен, ми вика тука у дворот имало богатство. Дека во дворот? Да. Баш као на приказните. Да бе, ја викам тоа, ама ми рече на никој да не му кажувам, така да немој да кажеш. Како бе да не кажам? Абе, ја планирам да одиме ние ќе го откопаме, бе, ќе се збогатиме. Да го откопаме? Па уствари бе, добра ти е идејава. Абе, Марија, ти за Петар ли бе? Абе, каков Петар, кој го врти? Ај, одиме. Ај, одиме. Овдека. Тука е, чекај. Сигурно е овдека. Да, мора да е тука. Ајде. Ај, чекај. Да влеземе. Со што да копаме? Па со стапчиња некој, ајде. Ајде. Чекај, стапче. Не можам да имам стапче, жити сме, ајде. Што е бе ова? Ова ли е? Па, абе, ова е некое ливче. Чекај бе. Копај подлабоко, може ќе најдеме уште нешто. Ајде. Не бе, нема ништо. Нема ништо. Ај ливчево, да. Ливче? Ливче. Шо е ова? Шо пишува? Нема тука никакви пари. Пишува нешто, чекај. Прочитај, ајде. Марија, сега видов каква другарка си. Чив е бе овој ракопис? Чекај малце. Абе, ко на Петар ракописот личи, да не. Што значи сеа ова? Па, го изгубив другарот се. Шо барав јас од тебе да копам? Абе, па, Марија! Тинтери Минтери Шоу! Ајде, народе, повелете, свеж сок само за 20 денари. Повелете, повелете, ајде, ајде, само што исцеден. Ајде, доаѓајте, 20 денари, една чашка сок. Да се освежите на ова топло време, ајде, доаѓајте, ајде, ајде. Добар ден. Добар ден. Колку е сокот? 20 една чашка. Епа, ајде, стави мене пола, ќе ти дадам 10. Може? Ај, ти си ми прв муштерија, затоа. Ајде. Ти ај испи до кај ќе испиеш. Ништо. Ајде другите, повелете, ајде, ајде. Не чекајте, дојдете сите ваму. Повелете, повелете, само 20 денари, не е скапо. Да се освежиме, ајде, ајде, ајде. Колку ви е сокот? 20. Да, да. Во ред. Повелете. Еве. Еве ти, повели. Благодарам. Ништо, ништо. Ајде и другите, не чекајте, па ајде. Вреди да се напиете, многу вкусен сок. Сите се воодушевени. Повелете, повелете. Ајде, народе, ајде, не чекајте. Колку ви е сокот? 20. Многу е добар. Ајде, ставете ми. Ајде. Ајде. Повели. Фала, треба. Фала. Ајде, ајде, народе, ајде. Многу убав сок, многу. Здраво. Здраво. За мене една чаша сок. Ајде. И за тебе една чаша сок. Повели, една чаша сок. Фала. Ту! Ту, ту, ту. Ајде бе. Ти плукаш во чашите? Па како мислите дека светкаат чашите? А измеј ги со вода. Леле. Ајде, народе, повелете, свеж сок, само 20 денари, повелете, повелете. Ајде, народе. Ту. Ајде, повелете, повелете, не чекајте. Само 20 денари, ништо скапо. Тинтери Минтери Шоу. Тинтери минтери, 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 Тинтери Минтери Шоу. Холивуд се плаши и да деца наши, тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра, дава гол, а ние го имаме Тинтери Минтери Шоу. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу. Тон. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место свое сака. Со супер авантура, гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде, само треба кај нас да си дојде. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу. Сети се на нашата Facebook романса. Дај ми ти уште една шанса. Животот не е така прост. Јас го лајкнав секој твој пост. Шеруваш ти, шерувам јас.